Главният терен на спортския център Билени извори во Охрид е значително подобрен, откако јавното предпријатие Билени извори во текот на месец март, користејќи ја репрезентативната пауза, реализираше неколку активности со цел да го подобри фудбалскиот терен. Вработените во одделението градски стадион реализира активности како аерификација, ѓубрени и садење на трева. Резултатот е повеќе од успешен, со што условите за тренирање и одигрување на првенствена превари значително се подобрени. Јавното предпријатие овие активности ги реализираше во период од 23 март до 31 март.